Извидничкиот одред Ластовица од Кочани зеде учество во форумот за ровери, кој се одржа во Сутоморе, Црна Гора, во организација на Скаутс Монтенегро, со свои два претставника од оваа категорија со над 18 години, Раде Василков и Љупка Јорданова. На форумот учествуваа 18 луѓе од Македонија, од сите извиднички одреди. Настанот имаше за цел да овозможи вмрежување на младите во регионот и да создаде простор за размена на добри практики и знаења поврзани со програмата, активностите и работата на различни сојузи. Оваа година тема на настанот беше комуникација, имидж на организација и односи со јавноста. Роверите имаа можност да учествуваат на предавања од врвни експерти од оваа област. Извидничкиот одред Ластовица и оваа година ја продолжи традицијата за организирање на зимски камп на Осогово. Кампот траеше 4 дена, од 12 до 15 јануари, а во него учество зедоа три категории на извидници: развигорци, извидници и истражувачи, од кои најбројни беа развигорците. Извидниците беа сместени во мотелот кај Мице, а активностите ги водеа извидниците истражувачи Ана Јорданова и Моника Јакимова. Покрај многобројните извиднички вештини и активности на отворено, оваа година развигорците имаа обука за скијање, за што послужи и прекрасното сончево време и снежните стази. Зимскиот камп се заокружи со извиднички хајк и прогласување на бодови и победници на патролите. За организирање и менторирање на активностите беа задолжени Љубица Теодосиева и Жаклина Јорданова.